На кочанскиот ориз може да му се случи голема афера доколку се остварат претпоставките дека генетски модифициран ориз произведувале дури 30 производители. Агенцијата за храна и вино засега ја има откриено само сортата ориз која е добиена од генетски модифицирано семе, а дополнителните контроли на терен треба да ги откријат и другите детали. Од неа велат дека е добиен список на 30 производители на генетски модифициран ориз, а откако ќе се утврдат производителите, ќе се преземат соодветни мерки. Добиен е список од 30 можни производители на кои ќе се изврши контрола, а постапката ќе се реализира во соработка со Управата за семе и саден материјал при Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Ќе се зголемат контролите на граничните премини при увозот на ориз. Тајната за која сорта се работи предизвикува дилеми кај земјоделците од Кочанско и претпоставки какви размери би добил проблемот доколку е една, друга или трета, зависно од застапеноста во кочанските полиња. Не е јасно ниту дали семето е влезено за минатогодишната реколта или се употребувало неколку години наназад. Тоа што засега е најпроблематично е бројката од 30 можни производители кои би можеле да бидат производители на ГМО оризот.